Штип ќе добие два нови моста на Брегалница, а во меѓувреме се подобрува статиката на најголемиот и најважен мост. Едниот очекувам во текот на следниот месец да започне веќе да се гради, тоа е мостот на река Брегалница кој ќе биде продолжение на обиколницата која се гради, и вториот мост за кој што ќе се распише тендерска постапка е мост на река Брегалница кој има за сообраќајно решение да ги поврзе двете населби, населба Баби и населба Македонка, односно Балканска. Во наредните месеци ќе се работи на комплетна санација на долниот дел на мостот со подобрување на статиката, а веднаш потоа и третирање на горните слоеви на тротоарските површини, асфалтната маса. Јорданов упати апел до граѓаните. Сакам да апелирам до граѓаните кои ја користат оваа сообраќајница, дека соодветно со сообраќајна сигнализација, додека се одвиваат работните активности, ќе бидат насочувани. Апелирам на трпеливост, на трпение, затоа што мора да се завршат согласно прописите сите активности кои се превземаат за реконструкција, санација и изградба на она која што е предвидено. Во каква состојба се останатите мостови на Брегалница? Како ретко кога претходно, одлучивме да направиме испитување на статиката преку ИЗИС, Институтот за испитување со земање на примероци и испитување на статиката на сите мостови на територија на општина Штип, за да превентивно делуваме и за да имаме точни податоци каква е состојбата на сите мостови. Секако дека ова се активности кои во моментов течат, како ги добиваме информациите, така постапуваме. Оваа инвестиција на јавното претпријатие Државни патишта во вредност од 30 милиони денари, во кој учествува и општината, а санирањето се очекува да заврши за неколку месеци. Рехабилитација ќе се изврши и на камениот мост кај детската градинка Астибо.